За вашето утрешно мени, како предјадење, ви предлагаме да подготвите ролати со грашок и туна од лиснато тесто. За подготовка на ова јадење, потребни ви се следниве производи. Половина килограм лиснато тесто, 370 грама конзервирана туна, 350 мл кисела павлака, 8 варени лупени јајца, 200 грама конзервиран грашок, масло за јадење, хималајска сол и црн пипер. Потребното време за подготовка на ова предјадење е 40 минути и истото ќе ве чини околу 310 денари. Во длабок сад ја ставаме туната. Ја додаваме киселата павлака. Мешаме со лопатка додека не се соедина. Го додаваме грашокот. На крупната страна од рендето ги рендаме варените јајца. Посолуваме хималајска сол. Наросуваме мелен црн пипер. Го промешуваме филот. Лиснатото тесто го сечеме на три еднакви делови. На набрашната работна маса го ставаме првото парче лиснато тесто. Го наросуваме со брашно. Со сукалка разлекуваме кора. Нанесуваме фил. Ги светкуваме краевите кон внатрешноста, за да не излегува филот за време на печењето. Виткаме ролат. Ролатот го ставаме во тава од ретна. На ист начин подготвуваме уште два ролата. Ги додаваме во тавата. Ги попрскуваме ролатите со масло и со готварска четка ги намрсуваме. Тавата ја ставаме во ретна. Печеме 30 минути на температура од 180 степени. Ја вадиме тавата со испечените ролати од ревна. Ги сечеме ролатите на коси парчиња. На чинијата за сервирање ставаме две парчиња ролат. Додаваме кисела павлака. За подготовка на ова предјадење, нам ни беа потребни 40 минути. Со ова јадење, ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Темјаника, со зеленика во жолти нијанси и мускатно-цветна арома. Се служи на температура од 10 до 12 степени.